Здраво на сите и добро дојдовте во ново видео. Се извинувам, првошто не беше вчера видео од маскен балон, но проблемот беше дека нема време да видео маскен балон. Ајде, само ќе ви кажеме што се реси и ќе кажеме каде се одржа. Имаше маскен балон на прибалон. Така, чекај, не разумиваме дека така ме телефона. Не може, ќе па ќе да се стопираме. Имаше маскен балон и немахме време да Да, Касијана измеѓу низи делегатки освоја прво место. Ја за жал ниједно не озвој. Вампир бе, не за тоа. Да, вампири се... Вампири шо бевте ли? Срни. Ева сега ќе влеземе во местото. И ќе видите ќе ја име ќе снимаме. Да, ќе ви кажеме како снимаме. Ќе ви кажеме како снимаме, вау. Прво ќе покажеме. Утре, денес имаме на ревија, ќе снимаме на ревија. Ова пато се кажи да снимаме надлед, како е. Не сме на Видите, на първи лепчиня! Блак! Ти са мамене! Блак! Блак, не бил! Я съм го снимам. Ти имаме на начин. Thank you, honey. Thank you, honey. Ти ще бе thank you, мамене. 3. Внимание, Йова, Лепчиња пързени! Дошто ме дојди кај мене. Окей. Сакаш млеко? Да, сакам млекце. Приме мене млеко. Леко скија боба! Кој джипи бе? Миговичка за джипи! Гумраж! Вата ке ја скинам. А шо? Не знам кај е дрезди. Няма дичко на гъста. Everyone's complaining how we look at our hair. I'm not Ако да покажем видео. Окей, ќе одиме кај Касијано сега. Чеки. Чао. Кој е пилетски джипи бе? Каси. Ајде, да се поздравиме. Пула гузера, вау. Ајде, а снимам на Касијано. Ајде. Gledam na jedno video. Ćao!